со формирањето на Демократска Федерална Македонија во рамките на Авнојската Федерација, бе реализирани са модел од македонските идеали за решавање на македонското национално прашање. Имено, неголемиот дел од борците кои влегоа во редовите на Народно-ослободителната војска во текот на Втората светска војна во Македонија, има за цел создавање на Обединета Македонија во нејзините етногеографски граници, нејзино државотворно конституирање во рамките на Југославија, на некоја поширока Балканска федерација или како самостојна независна држава. Но, делобното решение на македонското прашање во текот на 1945 година беше еден од поводите за да почнат да се создаваат опозициони групи и посебни организации и движења со презнакот на ВМРО, чија политичка цел беше создавање на Обединета Македонија во нејзините етногеографски граници, но не како комунистичка, туку како демократска држава под протекторатот на една од западните земји, а особено под протекторат на Соединетите Американски држави. Власта многу лесно им најде формула за елиминација на оние кои беа за Обединета и Независна Македонија. Едноставно ги прогласи за ванчо-михајловисти, а тоа значело да ги добијат епитетите терористи, фашисти, империалистички агенти, народни непријатели, антидржавни елементи и така натаму. Репресијата се засилила во текот на 1946 година. Во пролета 1946, кога веќе беше монтиран процесот против Ченто, започнува масовната хајка и расчистување на народната власт со народните непријатели. Душниците собираа најбесмислени информации и низ луѓето завладува страв. Особено на удар се оние посмелите, кои паѓаа во очи, кои носеа искра на непокорност. Се копаше во биографиите на нивните предци и најчесто онаму каде беше силно изразено македонското чувство или каде имале некој предок кој бил поврзан со некогашните организации на ВМРО, автоматски се групираа во арсеналот на непријателите. Автономисти, сепаратисти, ванчо-михајловисти. Појавата на ваквите групи, поединци и организации беше алармантна за комунистичката власт која штотуку се зацврстуваше во текот на 1945 година. Тоа беше време кога во Македонија се зацврстуваше монолитната еднопартиска власт и југословенскиот централизам наспроти барањата на дел од македонското раководство за поголема самостојност на Македонија во однос на федерацијата, бидејќи историски македонците првпат во современата историја создава своја држава, иако со ограничен суверенитет во рамките на Југославија. Сред македонскиот народ, македонската интелигенција, сред поголем број од македонските борци се создаде незадоволство од повеќе причини, од политички, економски и идеолошки причини. Истовремено, комунистите покрај зацврстувањето на нивната политичка власт започнаа со одземањето на приватната собственост, бидејќи политичката власт не беше сигурна без економско владење со капиталот од страна на ова владеачка комунистичка партија. Затоа, во еден кус период од неколку години се изврши едно од најмасовните насилства врз македонскиот народ за време на комунизмот. Тоа беше насилните конфискации на имотот, експроприации, двете национализации, а подоцна 49 до 53 година, насилната колективизација на селото, оземањето на големите сточни сада, уништувањето на козите. Сето тоа создаваше уште поголемо незадоволство и отпор кај македонците, кои не можеа да се помира со ваквите текови на нивната национална ослободителна борба и со ваквите состојби во нивната прва современа држава.
Будното око на ОЗНА следеше се. Приврзаници на идејата за Обединета Македонија, противници на федералниот централизам, противници на експроприациите, на национализацијата. Секој кој што беше сомнителен, секој кој што имаше во семејството некој презнак на Илинденец, некој презнак на припадник на ВМРО во претходните периоди, сите овие личности беа ставени на сомнение и голем дел од нив беа притворени, односно беа судени како приврзаници на идејата на ВМРО. Во текот на мај 1946 година, по налог на Централниот комитет на Комунистичката партија на Југославија, еден од црногорските водечки партиски кадри, Владо Стругар, прави обиколка на Штипскиот округ. Меѓу другото, тој забележал дека најголемо политичко вријање се чувствувало во градот Струмица, и тоа особено во квартот Маџир Маало, кој број околу 3 до 3500 жители, каде се чувствува ВМРовска дејност. Основната парола која тука се пренесувала гласи: «Ќуркот на Гоце Делчев го носите, но делата не му ги следите». Инаку, според мислењето на тамошниот месен партиски комитет, околу 70% од луѓето во тој кварт биле под влијание на ВМРО. Вакви појави биле забележани и во повеќе села во истата околија. Овие поединци и групи бара македонското прашање се реши интегрално како балканско прашање. Втората причина заради која се јави огромно незадоволство сред македонскиот народ беше кршењето на елементарните човекови права, газење врз честа и достоинството на луѓето, воведување не на партиско-полициска држава во која се газеа луѓето, се отвараа бројни затвори, логори и се вршеше репресија и сурова одмазда врз сите оние кои не беа на идеолошките позиции на комунистичката партија како владеачка партија во државата. Од 1946 година започнало интензивно полнење на затворите со политички затвореници. Истражните постапки биле ужасни, а изјавите дадени со присила се земале како доказ за вината на осудениот. Многумина кои ги поминале тогашните комунистички затвори можат да се најдат во следниот исказ на еден од репресираните: «Сум лежал во турски, во бугарски, во српски затвори, се поради Македонија. Ама не верував дека за Македонија ќе бидам затворен од македонци». И во ниеден затвор мачењата не беа толку и такви како во македонскиот затвор. Толку зверства не видов во ниеден туѓ затвор. И покрај целиот систем на репресија, никој не можеше да го запри ширењето на овие идеи, барем во првите повоени години. Кај македонската младина беа живи илинденските традиции, беа живи идеалите за ВМРО, за обединета и независна македонска држава. Во првата група младинци од Струмици и Гевгелија, судени во 1946 година, во Идризово пристигнале Кочо Аджимишев, Љубен Топчев, Мирко Пецев, Ѓорги Јармов, Методи Калакашлиев и Боро Белев во август 1946 година. Втората група, судена летото 1947 година, Јосиф Јосифов од Гевгелија, Андон Брзилов од Гевгелија, Стојан Терзиев, Панче Шаламанов, Томе Шаламанов, Живко Костуранов, Никола Михајлов, Кирил Басев и Ману Шилиев. Штипските гимназисти кои стасале во Идризово се Наум Кујзеклиев, Васил Ефтимов, Борис Давков, Панче Смилев, Митко Илиев, Љупчо Ефремов. Во Синџирот се надоврзуваат велешките гимназијалци Саздо Трајков, Круме Чушков, Тихомир Лукарев, Милчо Ефтимов, па скопските гимназијалци Глигор Чулев, Ацо Бачев, Тодор Велков, Јовче Трајчев, Столе Столев, Благое Велковски. Охридската гимназија даде свој придонес со струшките и охридските ученици: Ташко Крстевски од Ресен, Климе Евров од Струга, Киро Мојсов од Струга, Крум Миладинов од Струга, Саво Коцарев, Перо Мостров и Никола Метулев од Охрид. Од Битолската гимназија беа Пецо Петков, Никола Коларов, Константин Христодулов, Крсте Петров, Бруно Котев, Димче Таки Попакоч, Крсте Гугувчев, Ѓорги Христов, Петар Динев. Глигор Чулев Горо, ученик од Кавадарци, кој одбивал да ги потврди измислените обвиненија. По сите градови на Македонија имало учесници во судењето.
I osudeni su, sjećate se osudeni, a ima i smrtni presudi. Smrtni presudi i osudeni i vremenske kazne. Na primjer imate na Čulev, on je oče vremenska kazna. Drugi te koji bila na smrt bi pomilovao, na primjer Čulev mali, to je mnogo pošteno, iskreno dete. Da mu kažu se, za ova treba da se umre, ti da se da umre. Ova treba da go napraviš, ti go napraviš. I sana jedna mučka taka. I on ima še i čečko u zatvor. Čečko mu umre. On umre, mačen umre. Neka ne lažat, on mačen umre. I drugi te koji umre tuka, i ti je mačeni umre. Vo juli 1951. godina navodno izvršil samoubistvo vo zatvorot. V sušnost, to je bil frlen o četvrtiot kat na zatvorot. Blagoj Velkovski, učenik od Skopje, umira vo zatvor. I tako natamo. Pokraj srednjoškolskata mladina bile zabeleženi pogolem broj vmrovskih grupi vo Bogdanci, Kočani, Bitola i vo drugi gradovi. Vo Bogdanci, ušte od početokot na 1945. godina, bila zabeležena organizirana grupa VMRO, koja imala silno vlijanje duri na mesniot narodno-sloboditelen odbor. Ova grupa se deklarirala protiv integracije na Makedonija vo Jugoslavija, istaknuvajki ja parolata za autonomna Makedonija. Додека оваа група своите барања ги поставувала речиси јавно, во Кочани и околијата, ВМРовската група дејствувала по-конспиративно. Особено активни биле битолските групи ВМРО, кои уште во текот на месец март започнале меѓусебно поврзување и кои имале силна подршка во градот. Една од битолските автохтони, самоорганизирани групи, предводена од Ристо Димов, најмногу летоци растурила на 1. мај 1947. година. Најчеста содржина на летоците е да живее ВМРО, да живее идејата на Гоце и Даме за независна Македонија, долу србоманската политика на Лазар Колишевски и слично. На 13. мај 1947. година активисти од оваа група били уапсени. Меѓу нив е и гимназистот Крсте Велјановски, кого методите на ресоцијализацијата, применувани од страна на бранителите на нехуманото општество, ќе го доведат до психијатриската клиника. На судскиот процес, на 13. август 1947. година, били изведени 13-мина од групата. Ристо Димов, Крсте Велјановски, Петар Петков, Бруно Котев, Коста Христодулов, Тичо Јошески, Тане Секулов, Васил Умерко, Ванчо Пичулов од Могила, Мите од Бач и други. Првообвинетиот, Ристо Димов, е осуден на 18, Крсте Велјановски на 15 години и така со ред. Интересно е сеќавањето на Крсте Велјановски за името на Ванчо Михелов, дека за прв пат го сретнал во обвинителниот акт. Врз основа на присобраните информации од Управата за државна безбедност за појавата на групи и поединци против воспоставениот систем и за некои други идеи, повеќекратно расправа Политбирото на Централниот комитет на Комунистичката партија на Македонија. Според информациите на УДБА, во текот на 1947 година, Централниот комитет на Комунистичката партија на Македонија констатира засилена дејност на ВМРО, која наводно се појавува како центар на собирање на наводната реакција во Македонија. Со стопанските и политичките мерки на нашата власт. Тоа особено се објаснува со бројот на вовлечените младинци. Создавајќи арсенал од непријатели и барајќи меѓусебна нивна поврзаност, власта се повеќе ги поврзува организациите на ВМРО со остатоците од буржуазијата, која реално во Македонија била малубројна и недоволно оформена под влијанието на тугинските власти.
Појавата на расфрлање на летоци во населените места во Македонија била многу честа. Многу пати во ноќните часови низ централните подрачја на градовите и селата во Македонија биле расфрлани голем број на летоци. Тие најчесто биле расфрлани од македонската младина. Во содржината на летоците била испишана политичката идеја или политичкото барање за независна и самостојна Македонија. Но покрај овие политички барања, многупати во содржината на летоците се читало и незадоволството од стопанските и политичките мерки на системот. И тоа власта најчесто го припишувала како дејност на класниот непријател. Владо Велјановски, член на ВМРО од јули 1947 година, затворен во јануари 1948 во Битола, а осуден на 31.5.1948 година на 5 години затвор кој ги одлежал во Идризово и во Централниот затвор, се сеќава. Во јуни месец, во селото Кукуречани, по полноќ пред милиционерската станица, фрлив околу 250 летоци со таква содржина, со која го повикуваме населението на востание, да го урне тогашниот диктаторски систем, баравме помош од западните земји, а исто така во летоците пишуваше «От ја бараме самостојна и независна Македонија». Иако во Македонија не постоела една целокупна организација ВМРО, сепак системот на власта се плашел од нејзино воспоставување и воспоставувал своји мерки на заштита. Биле следени поединците, групите кои што се носеле со оваа идеја и кои што на некој начин според размислувањето на власта биле поврзани со наводните буржуаски елементи. Како мерки на заштита, власта сметала дека треба да се превземе поостар прогон на водечките личности на ВМРО, особено на оние кои биле поврзани со ВМРО и со идеите на ВМРО уште во претходниот период, во минатото, а оние членови на групите и други поединци кои што сега се вклучуваат во овие движења за самостојна и независна Македонија, треба да бидат повикувани на разговори и да им се укажува на тоа дека власта има сознание за нивната дејност, за нивните активности, да бидат предупредувани да прекинат со таквата своја дејност и доколку тоа не го направат, значи следело закана дека ќе следат и поостри мерки. Вршејќи анализа на бројните ВМРовски проеви, Централниот комитет смета дека е потребно да се преземат остри судски мерки и тие веднаш конкретно да се разјаснуваат на теренот. Исто така се вршеле мерки на интернација и на конфискација на имотот на оние кои што се обидувале да ја преминат границата на Македонија. Централниот комитет бара позасилена активност на комитетите во разобличување на ВМРО и други непријателски појави. Сето ова требало да се спроведува по линијата на Управата за државна безбедност. Централниот комитет на Комунистичката партија на Македонија смета дека треба да има поголема поврзаност меѓу своите комитети и полномоштвата на УДБ на теренот за поефикасно спроведување на мерките за сузбивање на појавите на ВМРО на теренот. Прогонот на македонците во
Бројот на македонското свештенство, прогонувани и судени за идеите на ВМРО, е забележителен. Тука можеме да го спомнеме и името на свештеникот Методија Гогов, подоцна господин Михаил, четвртиот поглавар на самостојната православна македонска црква. Методија Гогов е учесник во народно-ослободителното движење на македонскиот народ во Втората светска војна и при крајот на војната станува член на АСНОМ. Тој е еден од организаторите на првиот црковно-народен собор во Македонија во март 1945 година. Свештеникот Гогов во два наврати ке ги осети затворските келии во Македонија и при неговото второ апсење во 1948 година е осуден на 5,5 години затвор. И покрај силните притисоци за да се откаже од своите идеи за самостојност и независност на својата држава, за слобода на својот народ во секаква смисла, дури притисоците одиле до тој степен да се откаже и од свештеничкото служење, тој до крајот на својот живот ќе остаде доследен поборник за национална, социјална и духовна слобода на македонскиот народ. Јас сметам дека денес и вчера и некна доживуваме нешто големо. Ова са најголемите денови за цела Македонија и за сите македонци. Она што ние го доживуваме сега, сакале да го доживеат многу генерации македонски. Ние сме најсрекната, а ми имаме и најголема одговорност да покажеме дека сме навистина зрел народ кој ќе даде плодови не само за Македонија, за цела Европа и за целиот свет. Во системот на репресија која се вршела во спреврзаниците на идејата за ВМРО, можеме да го спомниме и примерот, односно случајот на Ѓорги Карев, братот на Никола Карев, првиот председател на Крушевската република. Иако имал 70 години, Ѓорги Карев за наводна некај приврзаност во војната кон бугарската страна, која воопшто не е точно историски докажано, но заради некаква лична одмазда на Злате Билјановски, бил изложен на суровите измачувања во затворот Идризово, а исто така, иако старец во подмината возраст на 70 години, тој ги поминал заедно со младите затвореници сите работни градилишта во Македонија, во Преспа, Моноспитово, секаде онаму Маврово, каде што имало работни логори, каде што работеле овие македонски затвореници.
Ден пред неговото отпуштање од затвор, од кога требало конечно да биде ослободен по 4-годишно затворски живот и по сите доживеани маки, Ѓорги Карев бил убиен од властите во затворот. Имено според кажувањата на очевидците, дента дошол Злате Билјановски и Ѓорги Карев бил многу вознемирен, бидејќи рекол, штом дојде Злате, за мен излегување нема. Според одредени искази, него го држеле, на неколку пати го носеле во безвоздушниот карцер и дека го задушувале, пред да умри го ваделе малку на возок и повторно го ставале. Но според искази на други негови другари, односно затвореници во тој период кои биле затворени во Идризово и според родовите на Борисов Градишки, еден од жртвите на комунистичкиот режим, тој бил отруен во последниот момент со таблета и во такви грчеви, во затруеност, завршил животот на Ѓорги Карев. Неговото тело од безвоздушниот канцер било изнесено на носилка и затворениците сватиле дека е мртов. Ѓорги Карев е брат на Никола Карев и беше современска казна. У затворот многу му префрлива, било за добро, било за лошо. Специјално он беше многу навреден од Злате Билјановски. И кога му дојде време за пуштање, он беше со временска казна, они покушава на три начина да го убија. Прво, што беше една лежица на острела, за да сеча леп од лежицата. Друго, влажна струја, да пати влажна струја, и го стави во изолација неколку дена. Еден ден доводја надзирателот, и му вика, те вика ту управата. И он отиде во управата и се враќа после еден сат, се враќа и му вика, овој, што беше тамо? Рече, ми рекова дека сум растоен ногу и треба да примам некој инекција да не бидам толку да не, да се пораме там нешто. А они му дали фактички инекција за смрт. По известно време ваѓа надзирателот, го снима и го носи у друга соба. Значи, он стигна да му каже на овојга. А у другата соба, утента дента, ќе дојдува луѓе и како мртв го однесува. Значи, он ја добил инекција од настојување на Златата Билјановски. Thank you.
Во следот на жртвите, на младенците кои ги положија своите животи за Македонија, и тоа е абсурдна целата повојна македонска историја, што се судеа луѓе за македонски патриотизам, за преголема љубов кон Македонија, луѓе кои сакаа да ја видат обединета својата татковина. Тие луѓе беа најсурово репресирани како непријатели на Југославија, непријатели на Југословенското братство единство, како рушители на државата и дури непријатели на собствениот македонски народ. Во следот на тој систем на репресија, бројни младенци, само заради една испишана парола да живе Македонија, долу србокомунистичкиот режим, долу Лазар Колишевски или долу Стопанскиот план кој беше нереален и абсурден за да се реализира и така натаму, значи сите овие пароли кои ги поставуваа младинците по Втората светска војна беа сурово репресирани. Како најдрастичен пример на таа репресија можат да се спомнат пет мината струмички студенти кои биле насилно собрани од припадници на УДБА од струмичкото корзо и одводени во просториите на УДБА, каде врзни безпредметно се изживувале. После изживувањето кој се случувало врз младинците, нивниото држање во притвор два дена од 11 до 13 август 1951 година, веднаш биле собрани со джипот на УДБА и однесени на Беласица со цел да биде исценирано бегство на истите младинци и дека власта на таков начин обично исценирала многу убиства со тоа дека тие пребегале преку границата и морале граничарите да пукаат врз нив и да ги убијат. Но и самите припадници на УДБА биле исплашени од злосторот кој го направиле. Потоа им било јавено на семејствата дека прибегањето на границата биле застрелани овие момчиња. Но таткото на еден од убиените, Борис Белев, доктор Белев, веднаш ги видел телата и сватил дека тие момчињата се убиени по пладнето, а веста уште сабајлето им била кажано дека момчињата пребегале преку граница. Исто така видел дека имале по еден истрел во челото и по еден во срцето, што во никој случај не може да се каже дека тие прибегањето биле убиени, туку врзани со жици, изнемоштени, масакрирани, биле убиени на оваа местност. Како основен кривец за целиот овој масакр се смета секретарот, тогашниот секретар на партискиот комитет Мара Минанова, која го присилила својот подчинет подсекретар да ја подпише наредбата за апсење на овие момчиња. Тоа е карактеристика на ова време кога партијата дава наредби, директиви на УДБА, кога се елиминира судството, се елиминира правната држава, а ваквите младинци само за својот патриотизам биле изложени на репресија и вакви убиства. Но о зверството врз овие убиени младинци, врз овие убиени деца продолжува и понатаму. Врз им се претело дека треба да молчат, сето тоа да го завијат во забора, во тајна, сето она кое се случило, злосторството да го заборат и така натаму, бидејќи ќе бидат протерани од градот Струмица, им било претено со отпуштање од работа, со репресија, затворање и така натаму, така што ноќната мора продолжува за сите овие семејства, иако нивните деца биле убиени и ликвидирани. Дури и надгробниот споменик, што родителите го изградили на своите мртви чеда, направен во Загреб од бел мермер со отворена книга, да се види дека тие во цветот на своето школување и младост биле ликвидирани, морале во 61 година самите да го искржат, бидејќи на некој локален моќник во Струмица не му се допаднало ваквите, како што ги нарекува, наводни предавници, да имаат пубави споменици од вистинските борци. И затоа родителите морале дополнително да го кршат споменикот на своите деца, бидејќи им се претело дека и коските ќе бидат разнесени доколку, од децата, доколку самите не го уништат тој надгробен споменик.